Токму така, наши драги и мили гледачи, вие сте на вистинската фреквенција. Ова се вчерашни, јас сум Петар. Лека ноќ, а јас сум Јована. Токму тука дознавате последни. Или како што милуваме да кажеме, ние сме на чекор за сите. Додека викендов некои го користеа за вистински одмор од работната недела, нашите екипи вредно работеа на терен. Еве што ќе гледат. Бидете така. Ексклузивно, правниците под Фрлија, креативен тим од Машинскиот факултет пронајде одговор за актуелната политичка криза во Македонија. Вчерашни последни дознава, по долг и тивок период, затворени устите на душегрешниците кои се прашуваа каде се академиците. Експертите за вчерашни, каква е економската состојба во земјава? Искористете ги одличните услови за стекнување собствен дом. Во промотивниот период до 30.9.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Во наша улица се спрема забава, не чека чунго пав, со цела дружина. Ајде да играме, ајде да чвакаме, балони джиновски да надуваме. Чунга лунга, чунга лунга, чвакај, чвакај ти. Чунга лунга, чунга лунга. Дака пфт. Најквалитетните млечни производи од најдоброто планинско млеко. Млекара Тетово. Од срцето на Шар планина. Купувам во супермаркет, бидејќи можам да најдам се на едно место. Затоа и ова лето сакам да купувам во суперагенција. Егејско, Јонско или Средоземно море. Грција, Турција или Шпанија. Хрватска, Црна Гора или Бугарија. Со задоволство, мојот избор е секогаш на едно место. Ја избирам Савана, мојата супер агенција. Телефон 3-115-826 или на веб savana.mk. Германскиот специјален представник Јоханес Хајнде оствари средба со председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Еве за што било разговарано на средбата. У мирна и пријателска атмосфера се одвија некнашната средба на председател на ВМРО-ДПМН со специјалниот германски пратеник. У присуство на неколку други представници од домашно потекло, Груевски информира го Хајндел за најновиот проект за излез од кризата грејење на пелети. Хајндел со многу големо внимание го изслуша и се заинтересира за проект. Тој на средбата го изрази своето задоволство и истакна дека грејењето на пелети е од суштинска важност за стабилноста на Македонија. Груевски, у знак на традиционалниот македонски домакин лук, гостинот го понуди со гајева вода и чоколадца. Прекин на молкот во Ману, академиците по долг и тивок период ги затнаа устите на душегрешниците кои се прашуваа каде се интелектуалците. Мудроста која не достигаше, заснована на научен авторитет, ќе го најави пресвртот кој долго го очекувавме. Пред Македонската академија на науки и уметности, за каде е закажана вонредна пресконференција, е нашата Езерка Голубовска. Езерка? Петар, сите се во исчекување. Како што се ближи пресот, така расте и тензијата. Се шпекулира дека Академијата ќе го прогласи крајот на кризата и ќе го обелодени долго очекуваното решавање на истата. Тука моментално е многу тивко и се слушаат само штурци. До нас се наоѓа експертот за инсекти кој ќе ни објасни малку повеќе за тоа дека не станува збор само за штурци. Точно така. Иако мнозинството на инсекти се штурци, се појавува и уште еден ендемски вид на вета скакулец, кој што во последно време го има во Македонија. Тој тип на вета скакулец, ендемски вид, има свои карактеристики, кои што карактеристики се содржат од тоа што ниту напаѓа, ниту се брани, и тоа му овозможило да обстани еве веќе неколку милиони евра, односно години во Македонија. Истиот тој... Извинете, само што ми јавија дека започнала пресконференцијата, ќе мора да проследиме. Thank you.
Ето тоа беше излагањето на академците. Доколку забележиме некакво друго движење или звук, освен овој на штурците и скакуците, ќе се вклучиме повторно во програма. Имајќи ја предвид актуелната ситуација во општеството, правните експерти долго време пробуваа да најдат легален пат за повлекување на аболицијата. Бараа во уставот, бараа и во законите, но на крајот мал тим од машинскиот факултет конечно по долго експериментирање и буквално крвава борба, одговорот го најдоа во физиката. На терен, Езерка. Моментално сме значи со извршниот директор Миле Паника, кој што ќе ни објасни малку повеќе. Која е целта на овој проект? Па, целта на овој проект е да се повлече аболицијата на председателот Иванов, са разбира да е еден легален начин, на тој начин што ќе го пратиме господинот Иванов во историјата. Своевидна временска машина? Да, да, токму така, и тоа не е своевидна, македонски производ. Ние најбе бевме инспирисани од овој еден филм што е од холивудски хит, така, со Back to the Future, да правивме една временска машина. Каде ви се наоѓа временската машина? Може ли да погледнеме? Тука, како не, па дојди, дојди. Епа, еве, ова е таа машина, Давидуб изгледа како обична машина за перење јалишта, меѓутоа е сосема необична, напротив, после ка бидете сведоци која ќе дојде председателот кој ќе го ставаме унутра. Тесно да не е малку. Абе, оно е тесно да вакаме унутра, знаеш колко е имаме ниједен инструктор по йога, што само треба да влезе после комото. Значи, прво влага главата и одна оваа рука овака, овака, и другата рука одна овака, и кој ќе влезе овака и скапулата тука, оп, и одна со ногата. Оваја нога ја става унутра, И ода само оваа нога практично цело оваа нога оп унутра се става и само цакова стиска шетер и готово. Затоа после повеќе ќе ви каже мојот колега и ода почиња машината со така звана со центрифугална сила, бидејќи вие знаете дека квантната теорија што ја поставил Нилс Бор во 1912 година, каде што електродите кога се движат по својата електронска орбита, они нити примат, нити оддават енергија, него они само примат кога идат во друго енергетско ниво, меѓутоа те не е важно, и ода тоа само ќе се деси пуф, и од четврта димензија преваѓа у трета димензија да тачно зададе датум кај што треба да се исправат тие аболицијата и мислам све да се реши кризата. И тоа е. И од после тоа одеде get back to come back, меѓутоа да не го тупам ногу, ќе го забола мојот асистент. Шш, пали? Дојди да ја објастиш на телевизија како работи машината. Овој ти е семиавтоматик свакшина. Кај ќе го гуремо, не сме да го ставимо на центрифуга. Може да го изгубимо човек. Ми таму измешамо сак домашно и странско атмосферско, што е овој. Знаеш оно што се дешава? И сак, тој ќе го убацимо тој. Сваќиш ли ме? Ставам го тој. Онда убацуеме програм. До сак не сме го тестирале, али ќе видим. Сега што председателот ќе види тоа, ќе биде револуција. Револуција ќе биде ова во... ќе не бараат да учници од цел свет. Ќе викаат они, back to the future, back to the future, ама back to the future, Македонија, а не Холивуд, Моливуд тамо. Председателот и... кажи ме... ќе иду ја да направу и още, пошто не се знае. Сак председател, само мож... други люди ќе дојде в уште, не знае. Ви благодариме, Миле Паника. Ви посакуваме среќа во ваша безвременска авантура. И ја ви благодарам да сите вас и да живе Македонија и да се гордее со ова што го направивме. Да живе Македонија. Тоа беше се за сега. Подолу во вестите ќе се вратиме со официалното испраќање на председателот кој нашите екипи го следат во живо. Градоначалникот на Скопје, господин Коце, никако не престанува да работи. Овој пат тој со неочекува гест во добро позната Скопска општина. Таткото на метрополата, господинот Коце, пријатно ги изненади граѓаните на општина Бутел. Широчината на овој булевар ќе биде 40 метри, значи по сите европски метри, ќе има 4 сообраќајни ленти по 3,5 ленти со широчина од по 2,5 метри, со височина од 40 метри, така да вкупната широчина ќе биде 76 милиметри, исто и фекални столбови за улично осветување со височина од 76,5 милиметри, така да по неговата изградба ова ќе биде булевар со широчина од по 2,5 метри, кој што наликува
на европските булевари со сите метри кои што постојат за изградба на вакви метри. Имено, откако тој во декември минатата година со свечено сечење на лента го значи почетокот на изградбата на булеварот Христијан Тодоровски Карпош, повторно пред некој ден се појави на отварањето на истиот булевар, затоа што, како што вели тој, перастера, адастера, односно повторувањето е мајка на знаењето. Денеска во Општина Чаир ќе отпочне официјално проширувањето и реконструкција на Христијан Тодоровски Карпош. Улично осветување ќе биде малку по малку ленти, од раскрсница со 4 коловозни ленти. Должината на оваа реконструкција околу 670 ленти, ќе има велосипедски и пешачки метри. Вчерашни ексклузивно за своите гледачи, интегрално ќе ги презентира и двете посети. Метри, истијат од Розенка, метри, улично осветување ќе биде метри, ленти, малку по малку ленти, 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 ленти. А сега е време за новости од судството. Како што стои во сообштението на нашите судски власти, тие се во неможност да го извршат барањето на СЈО за замрзнување на имотот на битолскиот градоначалник, поранешен актер и доктор на науки Владимир Талевски, поради очекуваниот раст на температурата. Јована, да, ефикасно замрзнување на целиот имот технички би бил преголем товар за буџетот. Затоа оттому најавија дека наместо имотот ќе се обидат да го замрзнат самиот градоначалник или да го стават на поладно, зашто и најавија тендер за набавка на фрижидери за длабоко. А сега во живо се вклучуваме да го проследиме историскиот чин на праќање на председателот во историјата. Председателе, имајте среќен пат во минатото и ви посакуваме да ги исправите сите грешки што досега ги имате направено. Вие се уште сте со вчерашни. Еве што нема да гледате. Петар? Јована, ти благодарам. Така е, Петар. По рекламите нема да гледате. Ексклузивно, заврши пописот, пребројан и последниот македонец. Чудово тикве шијата, врбата роди грозје. Неверојатно, Илчо Георгиовски конечно се поздрави со Джани Инфантино. Искористете ги одличните услови за стекнување собствен дом. Во промотивниот период до 30.9.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување.
Кров над глава за сите нас. Во наша улица се спрема забава, не чека чумго пав, со цела дружина. Ајде да играме, ајде да джвакаме, балони джиновски да надуваме. Чунга лунга, чунга лунга, джвакај, джвакај ти. Чунга лунга, чунга лунга. Лунга пфт. Најквалитетните млечни производи од најдоброто планинско млеко. Млекара Тетово. Од срцето на Шар планина. Купувам во супермаркет, бидејќи можам да најдам се на едно место. Затоа и ова лето сакам да купувам во супер агенција. Егејско, Јонско или Средоземно море. Грција, Турција или Шпанија. Хрватска, Црна Гора или Бугарија. Со задоволство, мојот избор е секогаш на едно место. Ја избирам Савана, мојата супер агенција. Телефон 3-115-826 или на веб savana.mk. А сега, драги гледачи, следува најважната и најскандалозната вест. Имено... ќе ве замолам во продолжение да останете со нас. Следува Спиро Енергија, кој ќе ве води на уште едно патување, организирано од раката на универзумот. Добро вечер, драги гледачи. И вие, и јас, и сите ние се наоѓаме во вашата рубрика Фенг Шуи за народот. Како што можете да забележите, овде имаме вечната свеќа, благодарение на свештарот Блаже, од Евгелија, кој ни ја испрати. Ова вечен пламен гори веќе 7 минути и ќе видиме дали е вечен. А сега да почнеме со вашите проблеми. На нашиот мејл spiroenergia69@yahoo.com ни стигна првото прашање од Георгина од Охрид. Таа прашува како да има трето дете. За среќа, Фенг Шуито размислувало на тоа тема уште пред владата. Значи, Георгина, слушајте. За да имате трето дете, се што ви треба е претходно да имате две други деца. И со тоа ќе имате и трето дете. Се надевам дека Георгина од Охрид е задоволна со овој одговор, а во наредната епизода гледајте не пак и до тогаш запамтете, долга е раката на универзумот. Почнува изградбата на Рајски парк во Аеродром. Експериментален проект кој на 9 хектари рај, како символика и противтежа на 9-те круга од пеколот, ќе донесе мало парче од рајот на земјата. Се очекува во овој парк, освен флора, да има и фауна. Петар? Јована, токму така, во паркот ќе има разна вегетација, срни, мајмуни, пауни. Ова рајско парче ќе чини незначителни или, јас би рекол, смешни 15 милиони евра, а парите ќе ги даде Елем, што значи дека граѓаните во рајот ќе уживаат со туги пари. Повеќе за овој проект можеме да дознаеме од неговиот идеен творец Вања. Токму така се наоѓаме во паркот на рајот во Аеродром и до нас се наоѓа Вања, кој што ќе ни објасни малку повеќе за овој проект. Добар ден. Како што кажавте, се наоѓаме во Општина Аеродром, каде моментално се гради овој рајски парк, наречен Рајска Македонија. И ние со овој проект сакаме Македонија не само метафорички, алузивно, инклузивно, како што вика, туку и буквално да ја претвориме во едно рајско место, еден рајски парк Македонија 2016. За паркот би сакал да кажам дека покрај фауна ќе содржи флора. Знаете, во Македонија имаме многу хиени, имаме овци, имаме говеда, имаме добито, говеда невоспитане имаме, но сепак ние се одлучивне, бидејќи многу е поделена Македонија, знаете, и реакциите за овој парк беа доста поделени, се одлучивне да има помиролјубиви животни, односно флора, да така да се изразам, па ќе имаме повеќе мајмуни, ќе имаме многу срни, елени, така да биде миролјубиво, да биде, како да кажем, посензуални животни. Таму не чушот на последна петка? Вчера прпа слушам. Да, одлично, супер. За вампири стари како нас вака. Да,
Да, да. Ивица Куневски ќе прави зоолошка градина. А то може да има мајмуни, доста има и сада има мајмуни. Комарци има многу. Битно е тоа да се знае кои се папагалите во Рајската градина што ќе живеат. Додел некој слон. Лавој тигро и не. Како и во секоја Рајска градина, така и оваа треба да има свој Адам и Ева. За таа цел отворен е конкурс на кој треба да се пријават најповолни Адам и Ева. На тендерот се барат млади луѓе, од кои машкиот примерок треба да е спремен да му биде извадено ребро од страна на брцошите од медицински факултет, а во оваа Рајска градина нема да важат субвенциите за јаболка. Тендерот е отворен за сите кои се спремни да живеат во Рајската градина, а постои можност да се снима реално шоу кое ќе биде посебно од реалното шоу наречено Македонија. А сега да го слушнеме нашиот економски експерт. Големиот број на странски инвестиции и вработување доведоа до реална потреба од формирање на логистички центри за логистичка подршка на иницијативи за одржување на нивото на континуитетот, како и за проширување на позитивните влијанија кои што се клучен предуслов за капацитирање на сите сегменти, а воедно и перманентно присутни и директно поврзани со растот на БДП-то. Поради овие параметри, според најновото истражување на PHD, Македонија е на трето место по успешност. Пред нас се само земите членки на ЕУ и земите што не се членки на ЕУ. Како што најавивме погоре во вестите, вчерашни направи ексклузивно интервју со Павел Шатев. Петар? Токму така, Јована, темата се однесува на прогнозите за овогодинешната Евровизија, но да не откриваме премногу, уживајте. Господине Шатев, вашите прогнози за пласманот на Калиопи на Евровизија беа доста оптимистички. Сепак, крајниот резултат се разликува од вашите прогнози. На што се темелеше оптимизмот? Па се темелеше на испитувања на јавното мислење преку релевантни анкети на репрезентативен примерок од нашата партија на територијата на цела Македонија. Но во одлучувањето учествува и гледачи од европските земји, па нивните гласови одлучија како што одлучи. Но според мои сознанија ништо не е конечно. Поднесени се приговори до Евровизискиот ДИК, па се очекува да има прегласување во десетина држави. Ви благодарам на исцрпниот одговор, господине Шатев. Сепак, не можам да одолеам, па морам да ве прашам. Какво е чувството да се биде институт? Чувството е единствено. Среќен сум што ми се падна да бидам институт. Можев да бидам и студентски дом, а тоа на ништо немаше да личи. Колега, па зашто вака со ниски удари? Зошто да се вреѓаме? Се заебаваме, Пере. Е, шо се заебаваш? Демек као студентски дом, демек не сум у добра кондиција? Не сакав тоа да кажа. Шо се, ја глупав ли сум? А ти ни една анкета што не погоди. Како може Калиопи да иде у финале кога никој нема поима за која Дона пее? Мене сите ме прашуваат која е таа Дона и што да им кажам? А си помислил ли некогаш зошто сите прашуваат која е таа Дона, а никој не прашува кој е тој бато? Ве молам, не се карајте пред гледачите. Па вие пред се сте колеги. И благодарам на двајцата. И покрај оптимистичките прогнози за Калиопи, таа годинава непобедено институтот веќе дава препораки за догодина. Врз основа на анализа на предходните Евровизии, тие сметаат дека треба да учествуваме со нумера која повеќе внимание ќе им посвети на костимите и на сценскиот настап. За нив до неодамна фаворит беше Канго со неговата најнова патриотска песна, но откако група Нашинци од Австралија го снимија и изиграа Александровото оро, дилеми повеќе нема кој треба да не представува на Евровизија до година. Традиционалната античко-австралиско-македонска носија и прекрасните танчерско-боречки чекори сигурно ќе ја освојат европската публика. Велат дека мажите се подобри познавачи на спортот, но овој пат Јована ги има деталите. Така е, Скопскиот маратон заврши пред точно една недела, но остана уште еден надпреварувач кој упорно трча кон целта. Да погледнеме. Неколку дена по завршување на маратонот, откако дресовите се соблекоа, еден надпреварувач е се уште виден како трчани Скопје. За 25-годишниот Симо Бичкиев маратонот не е завршен. Тој веќе 10 години трча кон целта, борејки се за правата на сиромашните, обесправените и тажните. Иако Симо никогаш во животот нема завршено маратон, а неговите методи се сумнителни, граѓаните му искажуваат се поголема поддршка.
Во еден краток момент на кроткост, нашата езерка успеа да се избори за една изјава. Извинете, извинете, каде одите? Дали знаете дека заврши маратонот? Симо Бичкиев е виден како трча и неколку денови по ово интервју, се уште трагајки по целта, меѓутоа задржувајки го својот оптимизам. Му посакуваме храброст и одлучност во бирање на своите следни правци. Вчерашни и понатаму останува да го следи, се надеваме последниот учесник на маратонот. Петар? Токму така, Јована, многу гледачи се загрижени и се прашуваа дали нашиот Симе ќе се врати од бања навреме да ни го отпее времето, па кажи ми дали има простор за грижи. Не, колега, простор за грижа нема. Симе е во нашето студио подготвен за најновата прогноза. Сношти сакав јас да дојдам, сношти сакав јас да дојдам, прета порта шарена, прета маса убава, не можев да дојдам. Лошо време ме зафати, лошо време ме зафати, ситна роса зароси, птивко ветре подувна, не можев да дојдам. Ситна роса зароси, птивко ветре подувна, не можев да дојдам. Тоа беше се во овие вчерашни новости. Бидете така и се гледаме и наредната недела во 19:10. Со вчерашни дознајте секогаш последни. Ние остануваме како и секогаш чекор за сите. Добар ден. Добар ден.